Амфенол Технолоджи Македонија, еден од главните стопански субјекти во Кочани, регионот и државата, годинава одбележува 12 години од своето постоење и успешно работење. За продолжување на растот на компанијата, веќе се подготвени проекти што ќе се реализираат во наредните 2 години. Позитивните резултати пред завршувањето на оваа деловна година и одбележувањето на роденденот, раководството и вработените во Амфенол ќе го реализираат со соодветни активности и скромна свеченост. Мислам дека Амфенол е можеби една од светлите точки во овој регион која што сепак дава надеж дека како и каде треба да се движиме и дека сепак има иднина за овој регион. 12 години поминаа, сменете менталитетот, мајндсетот на вработените, ги следам уште од самите почетоци сите тие луѓе и се надевам дека тоа е вистинскиот пат и тоа е начинот на кој што треба сите да се однесуваме, да се усовршуваме, надградуваме и остваруваме и деловно и професионално. И минатата година имавме одлични резултати и покрај сите премрежа, сите проблеми кои што се јавуваат и регионално и глобално, сепак ние го завршивме со раст и ја завршуваме и оваа теконата година со раст. Имаме доста нови проекти, многу големи инвестиции во опрема и тоа е пред се во автоматизирана и роботизирана опрема, најсофистицирана и тоа ми е посебно задоволство. Нашите луѓе успеваат да се справат со предизвиците и со тоа всушност се отвара патот кон нови инвестиции. Моментално сме 3220 вработени. Тој тренд ќе продолжи во наредниот период. Сметам дека имаме добар план и за 2026 со нови проекти и нова зграда дополнително покрај оваа која што сега планираме да ја отвориме во наредната недела. Така да, со задоволство можам да констатирам дека планираното е реализирано и повеќе од тоа што е планирано. Во рамки на одбележувањето на роденденот на компанијата, в сабота ќе се одржи турнир во мал фудбал, на кој покрај домашната екипа на Амфенол Технолоджи Македонија ќе учествуваат и нивни колеги од Германија, Словачка и Чешка. Исто така ќе има и представници од раководството на Амфенол кои ќе бидат гости на свеченоста. Во кругот на автомобилскиот сектор ќе имаме соодветна представа за деца, одредена програма, одбележување, награди како и секоја година на 5 и 10 години, најдобрите вработени на годината и посебно за најмладите ќе има посебна програма. Ќе можат во исто време да ги посетат работните места на своите родители, да видат каде работат, како функционира и да го приближиме Амфенол едноставно и на нив, бидејќи Амфенол е тука долгорочно и ние сметаме дека идните генерации треба да го чувствуваат Амфенол како своја компанија, посебно па на нашите вработени кои што се веќе тука. Во понеделник имаме продолжување на тој настан, некако, на тоа одбележување, со отварање на новата хала и осветување и старт на активности во неа. Ќе имаме исто така заеднички со нашите партнери тука од Кочани и со некои високи представници. Меѓутоа, тоа ќе биде скромна, повеќе интерно одбележување, и тоа важно да се спомени, сакавме да го искористиме овој момент, 27 понеделник, и во исто време ќе имаме и поставување на камен темелник, односно старт на друга зграда која што планираме до средината на 2026 да биде готова. Позади овие згради како за окружување на овој комплекс, тоа ќе оди во 2 фази. Ќе имаме прва фаза околу 1600-1700 квадрата и втората до околу 4500, дополнителни скоро 2100 до 3000 квадрата. Со тоа би го заокружиле овој комплекс околу автомобилскиот сектор. Новата хала што ќе биде предадена во употреба е веќе пополнета, поради што во подготовка се нови проекти и инвестиции. Влијанието од глобалните случувања и промените на меѓународните стопански текови успешно се надминуваат.
Ние не сме имуни на глобалните случувања, меѓутоа наоѓаме начини да го тоа пребродиме и да го надминеме и да го задржиме растот. Така да постојано работиме на нови проекти, на привлекување на нови проекти во Unfenown Technology Македонија и на тој начин се амортизираат одредени удари кај некои постоечки претходни проекти кои што веќе функционирале долго време. Сметам дека нема преголем ризик, барем од тоа што го гледам, мислам дека ова што го планираме ќе го реализираме без некои сериозни проблеми. Па засега за овие проекти кои што ги имаме 25-та и 26-та, сметам дека ќе успееме од регионот да се покриеме, а за 27-ма и за тие проекти други кои што ќе би дошле нови, сигурно дека ние веќе преговараме, јас лично преговарам за некои нови проекти, за некои нови деловни единици, и тоа се уште е тоа во фаза на преговарање и договарање, доколку се успешно завршат тие разговори. Да, спремни сме и на други места во државата да го продолжиме растот. Во рамки на својата општествена одговорност, Unfenown Technology Македонија ќе продолжи со донации за поединци и институции во регионот, без разлика дали се работи за надминување на последиците од големата трагедија во Кочани или пак за други потреби. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.